Романскиот председател Клаус Јоханис изјавил дека НАТО одобрила распоредување борбена група во Романија. Распоредувањето војници е набарање на Романија, додека Франција ќе била предводник на единиците во земјата. Според него, дополнително ќе се разговара за учество на војници од други држави во нивен состав. Исто така истакна дека дополнително ќе биде соопштено каде ќе биде стационирана борбената група.